Могила и Новаци се двете пелагониски општини кои денеска избираа нов градоначалник. Во општина Могила гласањето се одвиваше на 23 избирачки места, каде право на глас имаа 5552 лица, а до 17 часот на гласање излегле 49,3% од гласачите. Избирачкото место 192 Могила е отворено во 7 часот на време, без никакви проблеми. Гласачите доаѓаат на гласачкото место без проблеми. Излезеноста до 12 часот, од вкупно 630 гласачи, 120, во проценти 20%. Во споредба со првиот круг, излезеноста прилично изедначена. Гласачкото избирачко место беше отворено точно на време, во 7 часот. Се течи во најдобар ред, има излезено околу 160 гласачи, па повеќе се очекува во попладневните часови да биде поголема излезеноста. Колку вкупно гласачи има на ова избирачко? На ова избирачко место има 694 гласачи. Толку и на избирачкиот список. Во општина Новаци пак право на глас имаа 3079 лица кои гласаа на 24 избирачки места. Своето право на глас до 17 часот го искористиле 63,3% од гласачите. Денес изборниот процес во Новаци почна на време. Точно во 7 часот беа отворени сите 24 избирачки места, вкупно колку што ги има на број на територијата на нашата општина, без никакви проблеми, без никакви задржувања. Значи, и се до овој момент изборниот процес тече без проблеми. На сите избирачки места посериозни жалби и поплаки немаме. Вкупниот број на запишани избирачи во избирачкиот список е 3079. До овој момент, значи до 13 часот, вкупно се излезени 36% од запишаните избирачи во избирачкиот список. Тука гласаат населението од село Билјаник. Излезеноста за, тука гласаат 52 вкупно избирачи. Според избирачкиот список, излезеноста досега е 19. Тоа е исто отприлика споредбено со претходниот пат. Гласањето започна на време, немаме проблеми во гласањето. Имаме на избирачкиот список 501 гласач, околу 250 се излезени досега. Се е во ред. Избирачкото место беше отворено во 7:00 часот. Избирачкиот одбор беше во полн состав. Изборите започнаа точно на време. Гласањето течеше во најдобар можен ред, без никакви проблеми. До 13 часот излезеноста беше 256 гласачи од вкупно 512 на ова избирачко место. Излезеноста во општина Могила е за нешто повеќе од 1% помала од првиот круг, кога до 17 часот истата изнесуваше 50,52%. И во Новаци денеска излезеноста е помала со оглед на тоа дека пред две недели до 17 часот своето гласачко право го искористиле 64,01% од гласачите.